Промоторите трошат многу од буџетот, на пример, ева само 9 промотори трошат 230.000 евра годишно. Тоа е енормно високи давачки за осиромашениот буџет на Република Македонија. И тие во тој склоп не придонесле некој успех да прават до денеска, оти немале јавно да дават некој отчет за сработеното и потрошеното. Значи, јавноста не знае за работа на овие промотори, што до денеска правиле тамо. И према изјавите што ги слушаме не службени, дека тие промотори и не се адекватно спремни да во тој смисла да бидат прави промотори. Нема стручна адекватни стручни спремни, нема.